Редовна крводелителска акција се одржа денеска во Средното општинско училиште „Гошо Викентиев“. Акцијата е во организација на Општинската организација на Црвен крст Кочани, а истата ја реализира Институтот за трансфузиона медицина од Штип. Пред започнувањето на акцијата во училиштето се одржа мотивациска работилница на тема крводарителство, на која беа истакнати бенефитите од крводарувањето, сѐ со цел зголемување на свеста и информираноста кај младата популација за важноста на крводарителството за заедницата. Денеска во Средното општинско училиште „Гошо Викентиев“ во Кочани се спроведува редовна крводарителска акција. Ова е втора планирана акција за 2019 година во училиштето. Самата акција се организира од страна на Црвениот крст и Центарот за институционална медицина од Штип. Акцијата започна од 9 часот и ќе трае до 15 часот. Ова се планирани активности кои Црвениот крст ги реализира во средните училишта со цел вклучување на млади дарители, кои, нели, имаат потенцијал да станат и повеќекратни дарители понатаму. Инаку сакам да напоменам дека вчера се одржа и мотивациска работилница за крводарителство, на кој присуствуваа ученици од четврта година. А за време на оваа работилница беше објаснат самиот процес на дарување на крв и беа дадени препораки за тоа што треба да се направи пред самата акција, за време на самата акција и после самата акција, со цел, нели, да се запознаат учениците со текот на дарувањето на крв и со крводарителството, затоа што, нели, зборуваме за денеска повеќе, поголем број од самите ученици кои ќе даруваат крв ќе се и првократни крводарители. До крајот на годинава, крводарителска акција ќе се спроведе и во Средното општинско училиште „Љупчо Сантов“, која планирана да се одржи во месец декември.